Како за сите општини, така и за Прилеп го носиме најдоброто. Јас знам дека имаме дилема, избори се пред нас, остана уште малку, неизвестноста е голема. Но Прилеп прв почувствува кога требаше. И Прилеп прв действуваше кога требаше пред 80 години. Ови 80 години Прилеп беше и остана нашата авангарда. И затоа слушајте ми зборот. На крајот сепак победува најдоброто! А најдоброто овде, кое сонце го огреа, е Горан Сугаревски за кандидат за градоначалник, доктор Моника Грашевска-Илиевска како носителка на советничката листа, со овие вкупно 27 прекрасни луѓе на листата на советници на СДСМ и коалицијата. Сепак на крајот победува најдоброто. Запаметете и никогаш немој да заборавите. Мојот другар Горан Сугаревски, како министер за транспорт и врски, покажа како се работи чесно, одговорно и посветено. Како се сака татковината. Со многу труд успеа да ги надмине последиците од криминалните договори на ВМРО-ДПМН за автопатите. Успеа да ги откочи проектите, да ги санира штетите и да ја забрза реализацијата. Целата држава ја претвори во огромно градилиште. Се реконструира и пробива бројни магистрални, експресни, регионални автопатишта. Сите по целата наша земја. Истото тоа, драги мои прилепчани, ќе го преслика и овде во Прилеп. Да немате дилема дека се што е во неговата програма ќе биде реализирано, а за тоа секако подршка ќе има и од централната власт и впрочем еве цела влада денеска овде во Прилеп. Драги мои прилепчани, ви го давам зборот дека цел централната власт ќе го подржи Прилеп како никогаш досега.